посетувајќи ги курсевите за 3D Studio Max, се стекнувате со диплома, која признава целиот свет. Да се научи многу работи. Ги добив потребните знаења. По професија сум архитект. Имавам со 3D анимација. Тори не измоделирав кујната. До сега ги добив сите одговори што ми беа потребни. Прва компанија која има спремено туторијали на македонски јазик. Супер, задоволен сум да работам 3D реклами. Слично многу добро научи. Задоволен и презадоволен. За прв пат во Македонија, лиценцирана школа за 3D Studio Max –